По само четири дена откако синдикатот истата ја достави до Собранието, иницијативата за измени на Законот за минимална плата е доставена до пратениците. Од Сојузот на синдикати на Македонија се оптимисти дека она што тие го доставија како иницијатива, наскоро ќе биде предложено и усвоена како ново законско решение. Ние дури и претходно разговаравме со сите пратенички групи и со сите оние структури кои што се надлежни за донесување на законот и би ги замолиле да пратениците го искористат своето право од деловникот за работа при Собранието по член 132, за да го изгласаат овој закон, бидејќи е во добробит на социјалната положба на работниците. Од Сојузот на синдикати предлагаат минималната плата да биде 60 на сто од просечната, што во сегашните услови значи таа да се покачи на 18.000 денари. Дополнително се бара да се пронајдат механизми за скалесто покачување на сите останати плати. Синдикалната минимална кошница за октомври изнесува 34.893 денари. Ако минималната плата дојде до висина најмалку 18.000, тогаш две минимални плати би биле доволни да ја покријат синдикалната минимална кошница, што би значело подобрување на животниот стандард. Стои во образложението на синдикатот. Од друга страна, бизнис секторот не гледа оправдување во барањето за ново законско решение за минималната плата. Законот за минимална плата има добар механизам за усогласување на висината минимална плата со трошоците на живот, на кој најмногу се темели иницијативата на Сојузот на синдикатите, бидејќи ние веќе во март ќе усогласиме износот моментален околу 15.200 со порастот на цените на трошоците на живот, со растот на GDP и со растот на просечната плата во Република Северна Македонија, кој навистина е исто така добар. Сметаме дека секое поинакво покачување во овој момент кога веќе имаме над 52% од просечната плата, висина на минимална плата, ќе предизвика големи негативности во работењето на компаниите во Македонија. Во моментов минималната плата во Македонија е околу 250 евра. Помал минималец примаат во Босна и Херцеговина, 207, и во Албанија, 243 евра. Во Србија минималната плата е 274, во Бугарија 332 евра, во Црна Гора 450, а највисока минимална плата има Словенија со 1024 евра.